Повелете. Може прашање за СЦО преговорите. Известно е дека ситуацијата е статус кво, двете страни не се поместени од оние точки на кои што претходно беа веќе некое време. Гледате ли некаков излез и што може да биде крајниот ефект од сето ова? Има ли најава за некоја нова средба? Неколку пати одговарам на ова прашање. Ние како одговорна политичка партија, Социјалдемократски сојуз на Македонија е спремен за разговори. Знаеме колку е важно да се донесе законот за јавното обвинителство, кој што е согласно европските критериуми, согласно насоки од Европската унија. Секако, морам да напоменам дека имаме јасно определени критериуми, а тоа не смее никако да оди на штета на правната држава, туку напротив, законот за јавното обвинителство треба да биде во функција на самата правна држава. За жал, од она што можеме да го слушнеме од преговарачките тимови, е тоа дека опозицијската ВМРО-ДПМНЕ јасно и недвосмислено бара амнестија за сите криминали на претходната власт. Тоа, ќе повторам, како одговорна политичка партија, како одговорни политичари во Република Северна Македонија, нема да го дозволиме. Мислам дека е време и апелирам и Гордана Силјановска Давкова да покаже навистина дека се залага за воспоставување на правната држава, да седне да поразговара со Христијан Мицковски и да го донесеме овој закон за јавното обвинителство со консензус. Само така, навистина, можеме да ги удриме темелите на едно вистинско демократско општество во Република Северна Македонија.